Скандал во Министерството за внатрешни работи. Огромен број вработени наводно поседуваат фалсификувани дипломи, ако воопшто и тоа го поседуваат, и со лажни дипломи стигнувале до позиции за кои е потребно високо образование и слично. За таа цел, нашиот репортер Пашазотов Ланчо влезе во опасна мисија и се обиде длабоко да го истражи овој голем скандал. Хогвартс, улична школа и животна школа се дел од дипломите кои што нашата полиција ги прикажала при вработувањето. Дали е така? Не ме препознавте? Јас сум, драги гледачи, да, јас сум Ланчо, но денеска нема да бидам Ланчо, денеска ќе бидам во нашата мисија професорка Јоланда. Сега се надам дека некои од патролите кои што се на терен ќе не сопрат и ќе успееме да дознаеме дали полицијата стварно има диплома или не. Можеме. Добро вечер, госпоѓа, документи? Добро вечер. Немам, ги заборавив дома. Не, а? Да. Ај ќе ве молам кај колега да дувате, можда ќе ви текне кај ви се. Да дувам? Ај. Ама, јас не сум по... Абе, никој не е по ништо, ама знаеш какви се правилата. Добро вечер. Добро вечер. Боби, ајде те молам за госпоѓата една џентлменска рачуница за казна, пошто нема документи. Пиеле нешто? И документи нема, еве ги документи, 150 евра. Значи, алкохолизирано, вака ми мириса, 500 евра е тоа. Елкичка носеше? Не носеше. Ете ти уште 300, 450 евра, извини. Тоа ти е грубо, госпоѓа, 1500 евра, извини. Не, ај ти дај ми диплома. Ајде идеме, топли лепчиња, излезени се ваму у ченто. Ама вака не се решаваат проблеми, господине. Знаете дека... Значи, ние сме овој пат ќе бидеме пропусливи за ваква прекрасна дама. Имајте. Значи, дајте. Не, стварно, госпоѓа, имаме... Ни заврши смената сега. Сега ќе ве пуштам и двајцата. Следен пат. Следен пат, погледни ме кога ти зборам. Следен пат нема да ви помине. Значи, многу... Какви идиоти, човече. Студио?